ДПМН е. Не само што се врати во офицерскиот дом, туку не може да излезе од него, откако дојде на власт во Битола. Објектот кој ДПМН е, го раскрчми, го уништи. На крајот и сакаше да го продаде, сега е главно врталиште на истите тие што го со години го уништуваа. Тоа е, почитувани битолчани, лицемеријето на ДПМН е. На поранешниот координатор на ДПМН е и советник во општина Битола, Борчи Димитровски, не му пречеше Талевски да го продава офицерски. Ги гласаше сите негови одлуки за офицерски, а сега во него организира концерти. Уште пак го одбрал насловот Битола е градот. Битола беше градот и кога офицерски сакавте да го продавате. Битола беше градот и кога ја крадевте без милост. Кога оставивте милионски долгови во училиштата и предпријатијата. Битола беше градот и кога ја турнавте на колена. Ама тогаш изгледа поважни од Битола беа джебовите и партиската каса. Сега историјата се повторува. Кој заработи од концертот на Кут или ден во офицерски? Друштвото на Димитровски или општината во која Борче Димитровски е секретар? Дали под менторство на Димитровски во општина се работи на проектот Битолско културно лето Битфест по шемата на Владимир Талевски двојче? Дали под превезот на бројни културни настани се подготвува нов грабеж на битолчани?